Експресниот пат Штип-Радовиш ќе биде готов пред предвидениот рок од 3 години. Ова при денешниот увид во градежните активности на трасата го констатираа министерот за транспорт и директорот на Агенцијата за државни патишта. Оптимисти се дека работите ќе завршат порано, бидејќи паралелно со работата на оваа делница тече тендерската постапка и за останатите две. Во меѓувреме, завршен и тендерот за рехабилитација на постоечкиот регионален пат. Сакам да потенцирам дека денес сме тука на кај изградбата на експресниот пат Штип-Радовиш со инвестициска вредност од 47 милиони евра. Од она што бевме информирани од надлежните изведувачите, надзорите и така натаму, ни беше соопштено дека согласно планот и реализацијата, дури подобро од она што било планирано претходно, е реализирано до овој момент. Експроприацијата и останатите технички проблеми со трасата на експресниот пат Штип Кочани се надминати и се очекува и тој да почне да се гради со забрзана динамика. Но иако претходно најавија дека автопатот Миладиновци Штип ќе биде пуштен за сообраќај во ноември, сега од Агенцијата за патишта без прецизен одговор. Дали по автопатот ќе може да се вози до крајот на годината? Градежните работи, асфалтните работи, бетонските работи се комплетно завршени, освен делот кај три чешми кои што сега се работи бидејќи преусмерен сообраќајот на десната страна, заради тој еден дел што моментално го ставивме тогаш во употреба за да може да функционира, да не се вози во земјен пат. Сега тие 100-150 метри се работат овој период и со тоа ќе заврши комплетно асфалтирање. Автопатот Миладиновци Штип се гради со кинески кредити чини над 200 милиони евра. Според најавите, требаше да биде пуштен во употреба во септември годинава. Пробиените рокови, надлежните ги оправдаа со дожд во јуни.